Банкарот Боријан Пановски живее веќе 15-тина години во САД и работи од 9 до 5 во Вашингтон во секторот за финансирање инфраструктурни проекти за транспорт и енергетика. Но пасијата кон едрилицата му дава нова енергија, смисла на животот. Колку се големи едрилиците што ќе одите вие? Вие поголема од оваа, овие се 30 места, тука ќе да кажам може уште 20% плюс и поширок. Ке биде првиот македонец што го минал Атлантикот со едрилица. Маршрутата на регатата е од Лас Палмас, Канарските острови, до Света Луција, Карибските острови. Потват, но и голем предизвик. Се работи за дестинација од околу 2700 наутички мили, што е околу 5000 километри, на која регатата е за аматери, значи не е професионална трка, меѓутоа јас како аматер сум дел од 6-член екипаж на едрилица од 17 метри, што ќе се обидеме да го препловиме Атлантикот на едра. За Гласот на Америка се осврна на карактеристиките. Едрилицата е монохол, значи едно трупна едрилица од 17 метри, 57 стапки. Ќе бидеме значи 6-член екипаж, ќе се вози во смени, обично меѓу 4-6 часовни смени, 24 сата, значи ќе има ноќно пловење. Едриличарството исполнува со внатрешен мир, своевидна изолација од секојдневната динамика. Потенцира Пановски. Без размислување ја прифатил поканата да биде член од екипажот, со оглед дека има искуство во едрење. Пановски очекува патувањето да трае меѓу 15 и 18 дена во зависност од временските услови и силината на ветрот на отворено море. Се плови во брутални временски услови, но задоволството од разни дестинации не може да се опише со зборови, вели Боријан. Се работи за еден потфа што можда вака не изгледа тежок, меѓутоа кога ќе се види дестинацијата и комплексноста и милост и немилост на времето, се работи бар исклучителни припреми. Но и истрајност и издржливост. Гласот на Америка ќе информира подоцна и за авантурата при преминувањето на Атлантикот со едрилица. Боријан, ти посакувам многу среќа на твојот пот. Драго ми, јас ти посакувам среќа, се надам дека ќе се видиме повторно. Се надам, поздрав.